Така е, миленикот на женската публика, мега популарниот српски актер, поет, музичар и шоумен. Со нас во недела попладне, Иван Босечич, добар ден и добре ни дојде во студиото. Да видиме што е причина зашто си тука во Скопје. Ќе поразговараме за тоа нешто подоцна, секако ќе им откриеме и на гледачите. Зошто по втор пат си во месец март овде го посетуваш нашиот град? Пре годину дана, тачно во овом периоду године сам имао извршно прихваќен наступ у универзалној дворани и користим одмах прилику да се захвалим и представницима медија и публици кои су месецима после тога ме обештавали како је позитиван био одјек моје музичко-поетске вечери овде. Тад сам обећао да ћу доћи ускоро и ово сад са задовољством испуњао обећање. Значи, така биде традиционално. Од 8. март на 8. март. Је ли то већ традиција, ако већ два пут? Значи, понови се трећи пут. Ако трети пат, више готова традиција. Потрудићу се да буде, не раскидају ми се везе с Македонијом. Ово је успостављено, нема да се прекида. Да ги изради важни темисија. По прв пат си во нашата емисија и затоа ќе искористиме да те распрашаме за се, бидејќи имаш многу обожавателки, имаш обожаватели кои што ја ценат твојата работа и се она што досега ти си го глумел како актер и она што го работиш. Така да, сите сегменти некако ќе ги опфатиме во овој куст, би рекол муавет. Добродошле, во мој живот. Почнуваме со актерството. На 17 години отприлика? Тако е. Из трече години гимназија сам уписао академију. Тој не е баш случај чест. Онда сам вандерно завршил гимназија и ушел прву годину академије. Нисам одмах почео да радим, кад сам дипломирао. Заблуда е да свако заврши академију одмах улази у глумачки воде. Прво сам радио физичке послове, једно време сам радио као продавац на пијаци. Тоа мало ко зна. И онда сам добио прво мале улоги, па мало веќе и у року 3-4 години дошел сам до улога кои се писани за мене. А кој беше иницијатор, Иван? Кој беше иницијатор за да се запишеш на... Знаш шта, верово или не, потпуно из контре. Нисам имао ментора кој ме посаветовао, препознао ме глумачки талент. Ја сам желео да будем книжевник. Ја сам у гимнази писао книжевне критике и био сам убеден да ќе бити педагог. И говорио сам поезију из чисте љубави према песницима. А онда сам случајно догурао до републичког такмичења, значи неких 6 кругова у говорењу поезије, где су ми рекли што е откуда ове човек овде. Он је залутао, овде нема грам таленте, за овде нема, где нема грам таленте, три грама. И са тим инатом сам отишао на пријемни и исправе пријемни, у класи Видео Гњенович. Далје се све одвијало, како мало пре рекох, али... Ето, некади непријатели могу да нам буду иницијација да усмеримо свој живот. Така. Ќе те вратиме малку во средношколските денови. Знам дека тогаш со своите другари си оформил и група, како се викаше групата? Рок-апотека. Рок-апотека. Кој беше фронтмен? Лечи фронтмен. Фронтмен е био јаден мој пријател кој имао три гитари и гаражу, у кој сме могли да вежбамо. Што правеше ти во групата? Јас сам певао. Јас сам био певач. Многу нормално. Био сам певач и врло добро се сеќам нашег првог наступа. Били смо на једној свирци пред група Регини. Не знам да знате групу Регини. Да, како не. Српску. И то ми е баш онако било едно узбуѓење на високом нивоу. После сам избачен из те групе. Затоа што се бавио фолклором, а тоа е било сукоб интереса. Никако не можеше. Твоите родители никако те натера да се бавиш тоа фолклор или тоа беше твоја желба? Не, јас сам се фолклором бавио од 6. година. И тоа ми е велика љубав, са тим сам пропутао цел свет и утврдио знање о традицији. И одатле врло добро знам македонску музику и македонски игре, све. И тиме се поносим. И ако е било или-или, радије сам се одрекао рок групе него фолклора. Рок сам после надоместио, а фолклор сам могао да играм само до одредени моменти. Кога почна да стануваш популарен пред девојките? Дали во тој период одека? Тад, нека се тад кога смо били пред група овај Регини. Таа смо се мало ослонили на нивното овај публику и таде почнало. Е, знам дека во тој период исто така многу си посакувал да имаш фризура како Џон Траволта. Јест. Да, само не си имал храбро за тоа. Е, сега ние сакаме да ти исполниме таа желба, неколку години подоцна. Не се секира, не викаме фризер да ти прави фризер. Имаме фотомонтаж и можеш да ја погледнеш тука. Еве, и само кажи која ти се допаѓа повеќе. Еве, првата фотографија. Инако ова е Јелена Томашевиќ, да знаеш. Комплет сте? Она прва. Првата, да. Добро. Овде изгледам грозно. Добро. Она прва си. А ова?
Pa da, ovde najviše liči na sebe. Ovo je od matura. Ovako ja igram na maturi, da, tako je. Koja ti baš je partnerka za matura? Se sjećavaš li malo? Imao sam tri partnerke. Ja sam bio u odeljenju jedan od šest muškaraca, ostale 24 su bile žene. I onda nas šest mu se smenjivali, razumeš, na svake četiri. Sviđa mi se ovo zapravo. Nisam imao želju da budem kao Travolta, nego kao Elvis. Jer sam ja u osnovnoj školi gimnaziji tako ludeo za Elvisa da ne mogu da vam opišem. Bio sam očajan kad sam saznao da je on umro još neki tamo 70-ih, 80-ih. I da sam preslušao u stvari sve njegove albume. Pa je posle Travolta uleteo kao neka kopija Elvisa. A zapravo sam imao priliku da igram u Brilijantino, znate? Moj prvi mjuzikl koji sam radio u životu je bio Brilijantin. I ovako sam izgledao. Imaš li takva frizura? Taka perika? Da, identično. Ne perika, ta frizura, tad sam... Znači si ostvari želbata. Tad sam ovaj... Da. Žal nema, nimam fotografija od tamo. No, edem dolovi me kako izgledalo v tom musical. Bukvalno tako. Ok, da se navratim na serijit. Makedonskata publika definitivno te poznava, a boga mi publikava na Balkanu po serijata Ranjeni Orel. Tako je. Ranjeti od Orel za makedonskite gledači. Tako je. Kada što definitivno ja doživa tvojata golema popularnost. I posle toga imaš ušte nekoliko takvih serij od tokmu ta avtorka, no ono što ima kako informacija po medijumite srpski, deka ponatamo ne sakaš da glumiš takve ulogi, tokmu ta pisatelka i se nasočuvaš kod nekoja druga. Da ili ne? Šta je zapravo? Stvar je mere. Tada kada je krenula se snima ta epoha, ja sam tada rekao sjajno da snimamo melodrame, ali bi bilo mnogo dobro da snimamo i neke istorijske filmove. Ako smo već krenuli, ajmo da prečešljamo sve pisce od Andrića, Selimovića i svih ostalih nama poznatih. Međutim, producentima je najzanimljivije bilo da se zadrže na tim lakim ljubavnim pričama. U tom trenutku to mi nije bilo jasno. Međutim, imalo je smisla i tekako. Narod je toliko bio opterećen ratnim temama i toliko bio opterećen 90. godinama, pa čak i drugim svjetskim ratom, da je zapravo ovo otvaranje perioda 30. godina prošlog veka bilo čista egzotika. I zato su producenti producenti, a glumci glumci. Znate, naše želje nisu realne. Producenti to malo bolje sagledavaju. Volim da igram i epohu. Prijelo mi je kad sam se vratio u žargon u ove godine. U pozorištu imam priliku da igram i negativce i pozitivce na televiziji. Uglavnom junake, bolje da je tako. Da, da, da. Nego da sam neki firer. Simpatični, to što ga sakad babite. Tako, neki firer, neki firer i tako dalje. Da, i devojkita normalno. Majkite, babite i devojkite. Ženska publika. Ženska publika. Ama komplet. Komplet. Od 7 do 77. Tako da je ovaj, to je moj rad na televiziji, ali priželjkujem da mi se stalno dešavaju različite stvari, jer iznenađenja prijaju i meni, a boga mi i publici. Tako, tako. Definitivno, patao to uspehot nije mnogo lesan. Koliko što je važan to je početak tuka i važna ta istrenost, zato što podrazbira vložovanje na mnogo truda, energija, duri nekoja žrtva. E sada, kaži mi, što si se žrtvoval ti vo svoja život za smetka na karijerata? Još ništa. Ništa? Da, i voleo bih da ni ne bude tako. U jednom trenutku je mogla da bude žrtvovana ljubav. Zato što, verovali ili ne, ljubav nije toliko jaka da može da odoli pritisku medija i znati željnika. Ljubav mora se brani i ljubav se uči najbolje u braku. Ja vam to kažem kao neko koji je u braku već 4 godine. To je za malo bila prekretnica. Ja sam vidio da u stvari javne ličnosti imaju šansu da izaberu ili će da žrtvuju prave vrednosti zarad popularnosti ili će vidjeti da popularnost može sutra da nestane, a da će vam jedino ostati vaša draga partnerka, partner, vaše dete, vaša kuća. Tako da sam ja sve što sam imao uložio u svoju porodicu. I vraćajkite vakav o minatoto, ono što go imamo kako informacija, deka dobro crtaš, pa pred da napravime pauza, Marijana, možeš da mu dadeš na Ivan da nacrta nešto, za nekoja njegova obožavatelka i... Može? Šta da vam nacrta? Nešto što sakaš da vremena reklamite. Nešto što sakaš, tako. Po tvoj izbor. Ajde. Može? Može. Radimo brzo. Dodeka Ivan crta, se vraćame za kratko, vi je gledate reklami.